Добре, до вас і ваші глядачі, звичайте за 99 протоколу на лото 7 на державна лотарія. Добитните 7 броєві була коло се 4, 7, 8, 9, 28, 29 і 34. Извлечено е и црвеното топче кое ја дуплира добивката. Седумка добитна нема ниво ова коло, 6 има 4 со добивки од по 304.000 денари. Очекуван фон за добивка со 7 погодоци во следното коло за лото 7 е над 52 милиони денари. Джокер бројот во 99-то коло е 368416. Шестка и петка нема, четворки има 4 со добивки од по 10.000 денари. Очекуван фон за добивка со 6 погодоци во следното коло за джокер е 1 милион денари. Играј лото, играј одговорно.